Javnite pred prijatija Barat minimum 3 godini zatvori za kratcite na voda. Ova među drugo togo sodraži inicijativata na združenije to nadavateli na komunalne uslugi ATKOM podnesena do Ministerstvo to za pravda za izmeni vo krivični od zakonik. Kada što веќе е предвидено дека за кражба, односно за користење на неовластено користење на електрична енергија, топлотна и газ, се предвидени затворски казни до 3 години и парична казна. Сега треба тука да биде додадено дека и за собрана и дистрибуирана вода, исто така ќе следува парична казна и затворска казна до 3 години, но сега иницијативата е доколку се работи за поголем износ, затворската казна да биде и до 5 години. Освен затвор, предвидени се и поголеми парични казни за оние кои ќе бидат фатени како крадат вода. 5 до 20.000 за физички лица се предвидени законски казни, доколку се фатени лицата дека имат див приклучок, односно користат вода пред инструментот за мерење, пред водомерот, а кај правните лица од 80 до 200.000 за правното лице и од 10 до 30.000 за одговорното лице во правното лице. Ваквото барање доаѓа како резултат на се поголемите кражби на вода во регионот. Пример за тоа летово беше Кочани, каде поради кражби цела населба немаше вода, а инспекторите открија многу диви приклучоци. Наша страна са регистрирани некаде околу 27-8 значи нерационални користења на вода од несовесни граѓани. Освен јавните предпријатија, казни за неплаќачите бараат и оние кои потрошената вода си ја плаќаат. Треба да се преземат мерки тие што крадат. Треба да се казат нормално. Ути некој да плаќа, а некој да краде, тоа не е уред. Е сега меѓу тоа имаме тука надлежни кои треба тоа да го гонат. Ма не само да се казнува, тоа треба да биде да има ред, да има се за се ред да има. Сите ако крадеме, ќе нема за никој ќе нема. Инаку загубите на вода во просек се движат околу 40 до 50%, додека во летниот период тие достигнуваат и над 60% од произведената вода.